До пред минатата недела немаше регистрирани случаи на заболени од грип и пријавени во Центарот за јавно здравје Кочани. Сега во петата недела од новата година, Центарот за јавно здравје регистрира вкупно 60 заболени за една или две недели во регионот и општините што ги покрива: Кочани, Виница, Берово, Делчево и Пехчево. Според податоците од Центарот за јавно здравје, заболените во најголем број се лица од 15 до 64 години. Јавната здравствена установа Центар за јавно здравје Кочани во текот на четвртата и петата недела, значи како пријавни недели, има вкупно заболено 60 болни од грип, кој распоред е следен: Кочани 15, Виница 9, Берово 6, Пехчево 1 и Делчево 29. Можеме да истакнеме дека сѐ уште пикот на бројот на заболени од грип во оваа пета недела го немаме достигнато. Се очекува негде крајот на февруари и почетокот на март да биде тој пик на најголем број на заболени од грип. Вакцинацијата против сезонски грип останува една од најглавните заштитни мерки кои што, нели, ги препорачуваме кај населението. В нашиот Центар за јавно здравје оваа сезона 2019-2020 има потрошено веќе над 4500 вакцини. Значи, имаме уште некоја вакцина на лагер. Сите заинтересирани кои што, нели, сакаат да ја примат таа вакцина, можат тоа да го сторат секако и наредната недела. Препораките за заштита од сезонскиот грип, додава доктор Николов, остануваат истите. Ако се почувствува симптоми на грип, веднаш да се посети лекар и тој ќе одреди дали има потреба од антибиотици или не. Како превенција од грип е избегнување, нели, на масовни собири во затворени простории, кога веќе ќе се појават симптоми кај заболените, да се, нели, посети матичен лекар и тој да биде, нели, она алка во лекувањето, а не на своја рака да се зимаат антибиотици. Значи, затоа што, нели, знаеме дека сепак вирусот на грип е вирус. Значи, вирусно заболување, не е бактериска инфекција. И таа работа да ја оставиме на матичните доктори, да тие одлучуваат кога стварно има потреба да се даде антибиотик, нели, при компликации кои што може да настанат кај лица кои што веќе спаѓаат, нели, во категорија на болни или заболени од грип. Во државата има пријавено вкупно 2850 лица заболени од сезонски грип само во последната недела од 27 јануари до 2 февруари 2020 година, што споредбено со минатата година во истиот период, годинава имаме за два и пол пати зголемување на бројката на заболени. Во вирусолошката лабораторија во Скопје само во петата пријавна недела испратени се околу 80 брисеви за лабораториско тестирање. Кај 30% е изолиран вирус од типот А, кај 40% вирус од типот Б, а останатите 30% не е направена типизација. Што се однесува пак за новиот коронавирус, кој е актуелен посебно во последните три недели, доктор Николов истакна дека реагенсите за дијагноза на коронавирусот пристигнале и во Македонија и дека ќе може да се испитува и во Институтот за јавно здравје.